Откриен идентитетот на починатата студентка од Турција која вчера беше пронајдена во стан во центарот на Штип. Станува збор за 20-годишната У.Е., а надлежните институции превземаат мерки за расчистување на случајот. На 7 мај во 14 часот и 48 минути во секторот за внатрешни работи Штип е пријавено дека во стан во Штип било пронајдено починато женско лице. Полициските службеници излегле на местото и било констатирано дека се работи за У.Е., 20-годишна државјанка на Република Турција. Увид врши екипата на секторот за внатрешни работи Штип и се превземаат мерки за расчистување на случајот, потврдуваат од секторот за внатрешни работи Штип. Според неофицијални информации, случајот во полиција го пријавиле соседи кои ја познавале девојката и речиси секој ден биле во контакт со неа. Откако забележале дека подолг период не ја виделе, го пријавиле случајот во полиција.